Во името на Отца и Сина и Светиот Дух. Амин. Денешниот ден кој што е трет ден од великденските пости кој што започна оваа недела, кај народот е познат уште и како Тримир. Овој ден најмногу се одбележува во Прилеп и Струмица. Интересно е тоа што на Тримир се канат само жени, а не маши. Затоа кај народот е познат уште и како женски празник. Односно, мајката од младата невеста прво на гости си ја поканува свекрвата, а свекрвата пак си ги поканува незините блиски, золви и јатарви, за да ги донеси на гости кај мајката од невестата. Додека пак според црковната традиција, оние кои што држат Тримир не конзумираат ниту храна, ниту вода 3 дена. И денеска, откако ќе се причестат во црква, за прв пат вкусуваат нешто. Домајкинката по правило треба да држи Тримир. А што значи тоа? Од полноќ на прочка, велики поклади, почнува 3 дена да не јади ништо. Ни вода нема да пие. И тогаш и на третиот ден кани гости на Тримир, ја кани ќерката, свекрвата, снаата, блиски. Тој женски празник, не дај Боже маж да има тука, тешко него мислам ќе биде. И во сушност тоа е 3 дена да не јади домаќинката ништо. Сега гостите носат поклони во овошје, благо. Па сега помладиве додуша и на невестите носа и поклони, тоа е веќе новитети. Трпезата секогаш е постна, со постни специјалитети, затоа што во тек се великденските пости и не се јади мрсно. Тримиро е прилепски празник, женски празник, оти се збираме само жени. На Тримиро се подготвува сарма, гравче, пченица, тоа е основното на Тримиро. Компот, имаме зелник, благи работи, од се по нешто за Тримиро, и боза. И Тримиро го празнуваме ние, невестите, што се младите, свршениците, си ги кани мајката, да си ода на гости кај нив, да се собера сваќите, да се смират едно друго, сето тоа да оди поред. А како посебни специјалитети без кои што не поминува овој празник, во Прилеп се пченицата од конопни зрна и бозата. Таа побргу ние правевме пченицата многу потешко се правеше, оти се киснеше првин, па се толчеше во дибеци. Не знам дали знаете што е дибек. Камен голем, издлабен и со железо, и ќе толчиш, понеделникот цел ден ќе буфта, ќе толчиш, па ќе сушиш, па ќе лупиш, лушпата сета да падне. И ќе мијаш, значи имаше многу работа. А сега е многу лесна. Готова е пченицата, лупена, мијана, се само ќе свариме, а конопното зрно се во соковници. Ќе го изблендираме убаво и го цедиме со топла вода, 2-3 пати со вода ќе го омиеш и ќе го исцедиш. Тоа што ќе го излези од конопното зрно е право како млеко, бело. И 2-3 пати така и ќе излези тоа што е и дава на пченицата и вкус и некој мирис, а исто и дава сила на оној што прави Тримир, што постел 3 дена што не јадел. Тоа е омалаксан е, значи 3 дена ни вода ни леп. И зато кој ќе прими причесната в црква, се пија првин вода и после пченица. А во пченицата од конопното зрно му дава расположение, сила и одма малку да се освежи. А како и секоја седенка со вкусна храна, на крајот дружбата на Сдруженијето Преродба завршува со традиционални македонски песни. Ај што мерак имам бабо,